Потребно е изготвување на протоколи со кои јасно ќе се стандардизира насилството во училишните средини. Во поново време, се поизразено е сајбер насилството, кое кај жртвата остава огромни траги, а за жал насилникот во поголем дел од случаите поминува без да биде казнет. Тоа се случаи кои што оставаат траги кај жртвата, а насилникот, така да кажем во наводници, не бива таргетиран како таков. Идејата е токму тоа, прво да се сензибилизираат стручните служби, но изработката на протоколот да овозможи стандардизиран процес на препознавање, на класифицирање на типот и на видот на насилството и отклучување на механизми за справување со истото. Наставниците не често се справуваат. Прво, многумина од нив сега не би сакала, мислам, секоја чест на исклучоци, треба да ги идентификуваат разните видови, разните методи, пристапи, решавање на конфликти. Наставниците се клучна алка во синџирот и затоа е потребно уште од студентските клупи да бидат обучени за да може правилно да го детектираат скриеното лице на насилството. Наставникот може и тоа како да действува превентивно, бидејќи наставникот е непосредно работи со учениците, а од техниките кои овде преку овие работилници, како што реков, ќе ги совладаат, веќе ќе имаат, би рекол, со периферниот вид да го почувствуваат кој од децата може или зошто би направил некако вид на насилство, пред време и на време да реагира. Анализите укажуваат дека бројот на ученици кои прејавуваат дека се жртви на злоупотреба се намалува со возраста, односно ако децата се постари, ретко се обраќаат за помош.